На денешниот ден пред 68 години македонскиот народ го започна својот одлучен и победоносен од. Во Куманово и Прилеп пукнаа првите пушки како историски предизвик да се тргне во ослободителна борба против фашизмот. Борците денеска се потсетуваа на минатото. На 11 октомври 1941 година, од Студена вода и Менкова колиба, во борба кренаа два партизански одреди со 38 борци, слабо наоружани и неискусни во партизанското војување. Тие се судрија со бугарската војска и полиција и по кратка борба беа разбиени двата одреда. Борбата за слобода зеде 24.000 жртви, од кои 800 борци и цивили од Кумановско, раскажува Спировски. Граѓаните на Куманово имаат сила за мир, соживот, создавање на светол поглед на иднината. На тоа не научи нашата историја, а таквите пораки никогаш нема да се заборават. Нема да ги заборавиме ниту оние кои ги дадоа своите животи за татковината, рече градоначалникот на Куманово Зоран Дамјановски, одавајќи им почит на паднатите борци во НОП на споменикот Костурница. Делегација од локалната самоуправа, боречката организација, претставници на политичките партии и невладини организации од градот положија цвеќе на споменикот во чест на празникот.